Наставничките би можеле денес да им се заблагодарат на учениците за 8-мартовските подароци и да им заштедат пари на родителите. За голем процент од родителите, подароците за 8 март се трошок кој тешко им доаѓа. Дали децата треба да купуваат подароци на учителките за 8 март? Не. Преди се, прво, веќе стана некое надпреварување кое повеќе ќе земе. А 8 март, како 8 март, порно тоа дете на мајка му да даде некој поклон и едно цвеќе е доволно. А учениците, како ученици, во знак на внимание спрема нивната наставничка, може само едно цвеќе да подарат, ништо друго. На своите наставнички не би требало, например, да купуват или да купат по едно цвеќе. Пред цвеќења, според досегашната пракса, учениците во пониските одделенија подароци носат по избор на родителите, но во повисоките вообичаено се собираат пари и се купуваат заеднички подароци, кои најчесто се цвеќења, но има и исклучоци. Но трендовите се менуваат, па една наставничка од Србија со име Лейла на своите ученици им порача. Знам дека актуелна е афуријата околу денот на жената, така и кај моите деца во градинка и на училиште. Во оваа пригода би ве замолила парите наменети за подарок да ги уплатите на сметката на Ивана од Пејовци. Јас имам се. Не постои подарок кој ми е потребен, колку што неа и на незиното дете им се потребни таа да оздрави. Јас вашите деца и својата работа ги сакам и без подароци. Ништо нема да ја смени мојата работа. Уште еднаш би ве замолила тоа да ја го подарите на Ивана. Стои во порака на учителката. Сепак, оние кои ќе се одлучат за цвеќиња, цените се следни. Па во нашата цвеќаница Маргарита ние изработуваме уникатни аранжмани, значи се издвојуваме, да не речам, од другите цвеќари, бидејќи секој аранжман е уникатен, единствен, направен со многу љубов и внимание и цените се движат од 400 денари па нагоре. Луѓето купуваат зависно од нивните потреби и можности. Поединечните цвеќиња ни почнуваат од 60 денари па нагоре. Поединечно цвеќе, значи може да најскапото ни е 200 денари. Инаку, согласно законот, просветните работнички, директорите, но и вработените во јавниот сектор кои ќе примаат 8-мартовски подарок од учениците или од родителите, или пак од странките, поскапо 1000 денари не смеат да го носат дома. Туку подарокот ќе мора да го остават во институцијата. Тие не смеат да примаат подароци со вредност на 1000 денари, а доколку тој што им ги дава инсистира да ги земат, тогаш наставничките се должни тој подарок да го пријават кај директорот на школото и да му го предадат.